Университетите Тоовас додека ранџарите мале. Градот Тетово се наоѓа пред еден голем настан. Како што знаете, со самата иницијатива на градоначалникот на општина Тетово, проф ДР Сади Бечети и со усвојувањето на Советот на општината, председателот на Република Хрватска од 2000 година до 2010 Сјепан Месиќ ќе се прогласи за почесен граѓанин на Тетово. Оваа плакета му се доделува на председателот Месиќ за својот придонес за проширување на демократијата и соработката во Балканскиот регион. Церемонијата за доделување на плакетата за почесен граѓанин на Тетово ќе се одржи в среда на 7 ноември со почеток во 11 часот во Домот на културата во Тетово. Ликот на председателот Месиќ е од големо значење и представува лидер за соработка и е голем визионер во Балканскиот регион. Ги покануваме сите граѓани да бидат учесници на овој настан, ги покануваме сите сонародници кои работат во Хрватска, интелектуалци, невладини организации и сите заинтересирани да бидат дел од овој настан, сите кои го почитуваат харизматичниот лик на председателот Месиќ. Организацијски одбор на челу со градоначалником града Тетова одредили смо да ќе посетите две политичке странки во Тетово, тоа е Организационниот одбор на чело со градоначалникот на Тетово Сади Беџети одредивме дека Месиќ ќе посети две политички партии во Тетово, Демократската партија на албанците со лидерот Мендух Тачи и Демократската унија за интеграција со лидерот Али Ахмети. Ќе го посети Штуловиот универзитет, каде Месиќ ќе одржи говор и ќе добие награда Хонорис Кауза. Исто така предвидена е и посета на Државниот универзитет во Тетово, каде ќе има состанок со ректорот на универзитетот. После тоа ќе го посети селото Жеровјане, од каде потекнувам јас. Потоа заминува во Скопје. Таму е предвидена вечера со председателот на Македонија Ѓорѓи Иванов, а следниот ден има состанок со поранешниот председател Бранко Црвенковски. Имаме уште едно предавање за крај на Институтот Либертас. Ректор на универзитетот има еден состанок.